Овие снимки и фотографии доаѓаат од Полошки, од регион каде утрово беше регистриран земјотрес со јачина од 5 степени според Рихтеровата скала. Утринава во 4 часот и 54 минути регистрираше земјотрес, чиј што епицентар потекнува од гостеварското епицентрално подрачје. Земјотресот беше со Рихтерова магнитуда 5, а според досегашните податоци најсилно е почувствуван од жителите во Маврово и Гостивар со интензитет од 5 степени според Европската макросеизмичка скала. Целата територија се наоѓа на трусно подрачје, па ваквите земјотреси не треба да не изненадат, велат експертите. Водата во Маврово по земјотресот е заматена и не се препорачува да се користи за пиење. Поради земјотресот кој епицентар беше во Мавровскиот регион, дојде до заматување на водата за пиење во водоснабдителните мрежи. Ви препорачуваме известен период додека потресите не се смират, водата директно од вашите чешми да не ја пиете. Од Стопанската комора за енергетика на Македонија велат дека го имаат одговорот за тоа која била причината за силниот земјотрес. Главната причина за настанување на земјотреси, меѓу другото, е полнењето, а воедно и празнењето нагло на езерата. А едно од причинителите за да, кога ќе се наполнат езерата, настанува момент да тој притисок на таа плоча почне да се придвижува со текот на периодот и прита предизвика одредено движење или така наречен земјотрес. Земјотресот беше почувствуван и во Скопје. Снимка направена веднаш по земјотресот е сведок и за вознемерените животни во Скопската зоолошка градина. До овој момент не се пријавени штети. По утринскиот регистрирани се уште неколку афтершокови.